По поплавувањето на клиниката за реанимација, анестезија и интензивно лекување, попозната како Карил од ВМРО-ДПМН, е загрижен и ја прашуваат директорката Маја Мојсова што се превзело за безбедно лекување на пациентите. Сова според нив беше ставен надвор од употреба клучниот објект во здравството, бидејќи пациентите беа препраќани во други градови и болници. Ова не е обична гаража или подрумот кој што треба да се испумпа само водата и да се зачисти со џогер. Доколку клиниката била поплавена од излевање на атмосферска канализација или други води до степен да препраќа пациенти, тогаш овде се работи за многу сериозен и темелен процес на враќање во функција. Дали се направени микробиолошки испитувања и проверка на инсталацијата за која се врзани апаратите за пациентите? Директорот на клинички центар Александар Трајановски били се прават анализи и наскоро и оние 7 кревети од вкупно 21 кои не се во функција ќе бидат ставени. Додава дека практика е микробиолошки испитувања секојдневно да се прават и од воздух и од пот, не само заради настанатата ситуација. Моментално се проверуваат сите електрични дефекти што се јавија на тие места каде што има предисторожно додека се испита. Моментално нема пациенти, тоа се 7 кревети. Трајановски објаснува дека не бил поплавен делот каде се хоспитализирани пациентите, туку прокапувало во дел од магазинскиот простор. Тој дел што е магазински простор што беше еден дел од него зафатен со вода, моментално се санира. Така да тука ните лежат пациенти, ните има пациенти, но затоа што е струйното коло од таа страна до него, затоа се предисторожно исклучени тие неколку кревети. Карил функционира нормално, вели Трајановски, со намален интензитет и вчера и денеска имаше прием. Пациентите се безбедни, нема поголем проблем, додава тој.